Почитувани, Венко Филипче ја постави Пановска за директор за да дава тендери на татко ѝ. Тој нема кредибилитет, да си поднесе оставка. Венко Филипче, додека беше министер за здравство, ја постави Ирина Пановска за директорка на хематологија, а таа пак даваше милионски тендери секоја година на веледрогеријата Доктор Пановски, сопственост на нејзиниот татко. Венко Филипче даваше милиони кон Доктор Пановски и преку други здравствени установи. Системот на Венко Филипче е давање тендери на негови блиски фирми и тендери преку непотизам. Венко Филипче се бори за власт, за нови тендери и за нови тендерски шеми. Системот на Венко Филипче го урниса здравството. Фактичката состојба во здравството денес, во поглед на недостатоци и проблематики, е последица на тендер шемите на Филипче и СДС. Венко Филипче нема кредибилитет, тој треба веднаш да си даде оставка.